Добро, добар ден и од мене. Задоволство е секогаш да се биде овде во Битола, да зборуваме за развојот на Битола и за иднината на битолчани, да останат овде во Битола, да не ја напуштаат Битола. Впрочем, иднината на Македонија и граѓаните на Македонија да останат тука, да не ја напуштаат Македонија. Свесни сме дека живееме во време кога, за жал, имаме една влада на ДУИ, поддржана од СДСМ, која што секојдневно се труди да го понижи граѓанинот, да ја понижи државата. И свесни сме дека разочарувањето кај нашите сограѓани е огромно, не само кај македонците. Тука зборувам и кај албанците, и кај турците, и кај власите, кај србите, кај ромите, кај бошњаците. Буквално денеска додека ние ја даваме оваа изјава, веќе некој семејство за жал ја напушта Македонија. И тоа е жално, трагично. Денешната средба, како што кажа градоначалникот, ќе биде со луѓето од бизнис заедницата, со луѓето кои што создаваат, се борат за да можат да обезбедат плата, да може таа плата да биде достоинствена и да може да обезбеди пристоен живот на семејствата овдека во Битола. Со нас ќе бидат и пратениците, односно пратеничките од Битола тука, ќе биде претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, голем дел од луѓето од администрацијата во општината ќе бидат тука. Сакаме да покажеме дека тука сме во прво лице да ги слушнеме проблемите и тука сме да можеме да ги решаваме тие проблеми. Се сеќавате, јас најавив дека идната влада на ВМРО-ДПМН има намера годишно да завршат околу 250 милиони евра или околу 15 милиарди денари капитални инвестиции за потребите на општините. Битола има неколку проекти кои што се од огромно, би рекол, и државно значење. И идната влада на ВМРО-ДПМН ќе има приоритет во реализација на тие проекти за општина Битола, меѓу кои што е, ако добро се сеќавам, веќе техничкото, односно идејното решение за спортската сала е поминато, односно е избрано кој ќе биде. Но и не само тоа, има и многу други проекти во делот на инфраструктурата, но и оние, би рекол, проекти кои што ќе донесат основни услови за живот, како што се, да речеме, за деловите кои што се уште за жал немаат своја канализација, вода питка и техничка за пиење, асфалт, кој што и до ден денеска газат кал. Така што имаме навистина еден амбициозен проект кој што повеќе од 1 милиарда евра ќе бидат пари кои што директно од капиталните инвестиции од буџетот ќе завршат за општините, а секако Битола е еден од клучните приоритети, затоа што Битола и битолчани тоа го заслужуваат. Јас тука би застанал, доколку имате други прашања. Од денеска има замрзнување на млечни производи тестенините. Стопанствениците велат дека тоа може да предизвика домино ефект. Од друга страна имаме зголемување на минималецот за 2000, но и зголемување на пензите. Што може ова да донесе на економски план според вас? Јас кажав дека станува збор за исклучително неспособна, ненародна и некредибилна влада на ДУИ поддржана од СДСМ. Јас не очекувам ништо повеќе од влошување на состојбата. И една од причините зашто ние како ВМРО-ДПМН бараме предвремени избори е токму тоа. Овие безидејници да заминат и да дојдат луѓе кои што знаат како да се справуваат со предизвиците. Изнудени адхок решенија не се решенија. Само ќе потсетам македонската јавност дека Македонија како држава има двојно повисока инфлација од тоа што е инфлацијата во еврозоната. А се сеќавате, доскоро не убедуваа дека инфлацијата е увезена. Како е тоа увезена? Кога е 2 пати поголема од таа која што е нас најголем трговски партнер, тоа е Европската унија. Затоа ве молам да ме разберете, кога зборувам за промена на оваа влада, не зборувам за власт, не зборувам за да ВМРО-ДПМН дојде на власт и да има комотна позиција. Зборувам да ја спасиме Македонија од оваа криминална, безидејна и неспособна влада на ДУИ, за жал поддржана од она што остана од СДСМ. Каква е состојбата во општините, како ја оценувате работата на градоначалниците, конкретно на градоначалникот Бојановски? Она кое што можам да го кажам е следното. Ние континуирано имаме мерења партиски, внатрепартиски на јавното мислење во Македонија. Една теренска анкета секој месец правиме, една телефонска анкета од кредибилни институции кои вршат јавно мерење. И редовно
од почетокот на 2022 година го поставуваме прашањето за тоа како се граѓаните задоволни од новите градоначалници, односно од новата локална самоуправа, но исто така го поставуваме прашањето и дали Македонија се движи во вистинска насока, дали треба оваа влада да замине или не. Можам да ви кажам дека на прашањето дали Македонија се движи во вистинска насока и дали оваа влада треба да замине, повеќе од 3/4 од граѓаните велат дека Македонија се движи во погрешна насока и дека оваа влада треба да замине. Кога го поставуваме прашањето дали сте задоволни од работата на новата локална самоуправа, новите градоначалници, повеќе од 2/3 од граѓаните велат дека се задоволни. Дали јас сум задоволен од работата на градоначалникот Тони Коњановски, не би можел да зборувам во прво лице еднина, бидејќи секако дека ќе кажам дека сум супер задоволен. Јас оставам да го кажат граѓаните тоа, но изминатиот период имавме една анкета на мерењето на јавното мислење од дека на Битолчани и можам да кажам, јавно дека повеќе од 2/3, ако не беше и близко до 70%, се задоволни или се делумно задоволни од работата на градоначалникот Тони Коњановски и од локалната самоуправа, што представува историски највисок резултат. Затоа не би сакал јас сега да зборувам за нас од прво лице еднина, ќе биде малце неуместно, но на кое што го гледам на овие мерења е навистина дека преовладува една висока оценка за работата не само на градоначалникот Тони Коњановски, туку и на градоначалниците кои што се дел од новата локална самоуправа. Османи Атан Грубевиќ велат дека ги бројат деновите за албанец премиер. Дали со тоа може да се почувствува за евентуални есенски предвремени избори или кој е вашето видување со оваа реторика? Видете, ние јавно подадовме рака за предвремени парламентарни избори. Дури и рековме, ако е услов 100 дена техничка влада, еве јавно се откажуваме и ја фрламе ракавицата дека не треба да има 100 дена техничка влада. Дури ако и тоа им помогне, не треба и воопшто да има техничка влада, сме подготвени веднаш по дитна постапка да го смениме законот за влада. Изборниот законник. Веднаш да го смениме и ако треба и тоа, еве нека си остане Оливер Спасовски министар за внатрешни работи, нека ги прави оние дејства што ги прави изминативе 7 години, нека останат сите оние, како се викаше министерка за култура, мислам од Битола дека е тука Бисера, не се сеќавам како е името, еве она нека продолжи на отворена сцена да се понижува и самата себе, и Битола, и битолчани, бидејќи тоа што таа го прави најмалку доликува на битолчани и на Битола, бидејќи тоа е навистина срамно, но тоа ќе оставам битолчани да го ценат и судат. Еве, нема потреба од никаква техничка влада, нема потреба 100 дена веднаш да отидеме и тоа е мислам разумно. И последниот рок зошто велам мај, затоа што знаете ако ние зборуваме за есенски избори, тогаш овие луѓе овде како ќе ги прашате дали сакате да имате есенски избори оваа година, па потоа претседателски избори следната година, или да бидам попрецизен, бизнисот и државата да бидат во грч повеќе од 10 месеци, тогаш сигурно ќе ви речат, ве молам, немојте такви глупости да правите. Или сега направете превремени избори, или тогаш заедно во еден трошок нека бидат и претседателските и парламентарните. Иако можеби оваа моја изјава ќе има и критика од одредени структури, но ВМРО-ДПМН е државотворна партија, народна партија, интересот на народот ни е пред се. Ние сме партија која што е пробизнис, сакаме овие луѓе што поуспешни да бидат, што повеќе работни места да отварат и да понудат за вработените подобри примања. Така што за мајски избори, еве и нека биде и првата половина на јуни, стоиме на располагање веднаш, не мора техничка влада, со Оливер Спасовски за министар за внатрешни работи, со не знам кој да биде таму премиер, дали овој ќе остане, дали ќе дојде некој друг и така натаму, со овој министар за финансии, заменик министар за финансии, со овој министар за труд и социјала. Еве како што е вака, ние сме подготвени да одиме веднаш на предвремени парламентарни избори. Господине Мицкошки, ваш коментар на скандалот со надзорот за изградбата на коридорите, имено една од фирмите која што е вклучена во надзорот е белешка фирма која што се бави со производство на болно облека. Па јас прв го објавив тој скандал и можам да кажам дека овој скандал има епски размери. Не само во обемот на криминал од 22 милиони евра,
туку од брутално лошиот пристап од страна на владата да објасни како прави криминално отворена сцена. Па тоа се обидува да го правда со тоа што ќе биле ангажирани експерти, а вие сите видовте дека станува збор за експерти од 5 соседни држави, тука од соседството, кои што ќе прокнижат повеќе од 22 милиони евра народни пари. Не очекувам дека обвинителството ќе отвори случај, не очекувам дека ова обвинителство и ова власт ќе постапуваат, но ви ветувам дека следната влада на ВМРО-ДПМН сигурно ќе се позанимава со тендерот за супервизија и надзор, кој што практично има за задача да врши надзор на градежните работи и да ги подпишува градежните книги, а врз основа на градежните книги ќе се исплаќаат пари од буџетот во процесот на реализација на коридорот 8 и коридорот 10D. ВМРО-ДПМН овие коридори ги има како приоритет во својата програма и што се однесува до изведбата на истите. Ние сме апсолутно тука и стоиме на располагање на реномираната компанија Бехтел да помогнеме во реализација на овие два коридора, но на законски начин, со вистински супернадзор, со вистински помош кој што ќе го понудиме на компанијата, бидејќи приоритет е изградба на патна инфраструктура, приоритет и во претходната и во следната програма на ВМРО-ДПМН ќе биде изградба на автопатско решение кој што ќе ги поврзе Прилеп Битола со граничниот премин Меджитлија, кој што ќе ги поврзе Гостивар Букојчани со Кичево, а потоа и до Охрид, и до Ќафасан, до соседна Албанија, така што изведбата на овој коридор никогаш нема да биде под знак прашање, бидејќи таа е дел од приоритетите на ВМРО-ДПМН, но на законит начин. Не можеме да бидеме лицемери и ние стоиме на располагање на изведувачот понатаму, кога ќе биде подготвен, да му помогнеме. Но исто така ви ветувам дека овие компании кои што се дел од процесот на избор на супервизор и надзор ќе биде и те како ревидиран, и те како некој ќе сноси одговорност, затоа што не само што сака да украде 22 милиони евра народни пари, туку утре и преку лажните количини кои што ќе бидат дел од овие проекти, ќе сака дополнителни провизии определени корумпирани политичари да ставаат во свој џеб. Господин Вечковски, како го коментирате владата што најави дека за 200 евра ќе донесела работници од другите држави во светот, кога кај нас луѓе и за 30.000 месечно не работат, си бегат во странство и секој ден сме сведоци каде што по најмалку 30 души од Битола и од другите градови вадат бугарски државјанство да ја напредат. Мислам дека е безпредметно да ја коментираме владата, бидејќи владата од ден на ден потврдува дека само една работа е бесконечна, а тоа е, за жал, глупоста која што секојдневно ја прави. Се што би коментирал повеќе од ова би било навистина комплимент за оваа влада на ДУИ поддржана од СДСМ, односно бар тоа што остана од СДСМ. Така што ваков тип на екзибиционизам е непримерен и недозволен. Тоа можам само да кажам. Но уште еднашка ќе повторам, оваа влада на ДУИ, поддржана од тоа што остана од СДСМ, уште еднашка ја потврдува онаа физичка законитост дека само една работа е бесконечна, а тоа е, за жал, глупоста на оваа влада. Уште едно прашање, како е вашиот коментар за најавата дека кладилниците, казината, одложувалниците да се над 500 метра далечина, а веќе се застана ситуација. Затоа што Битола е град на коцкарници, кладилници и казина. Видете, оваа влада самата себе си се брендираше како проевропска влада. И сега јас имам тука две прашања, поврзани со ова ваше прашање, или би рекол констатација. Како тоа најпроевропската влада ужива најмал рейтинг помеѓу граѓаните за приклучување на нашата Македонија во Европската унија? Зошто рейтингот за приклучување кон Европската унија при услови на најпроевропската влада е најнизок? И второ, зошто амбасадор на земја членка на Европската унија излезе јавно со критика против овие законски екзибиции и глупости кои што ги прави владата на ДУИ, поддржана од она што остана од СДСМ? Тоа е доволен одговор на вас. За време на кампањата на локалните избори
најавивте инвестиција во индустријската зона Жабелин. Да. Можете ли од аспект сега на централна позиција да донесете инвестиција и до каде е таа најава? Па јас кога што имам информации и сега има инвеститори кои што веќе инвестираат, односно откако новото раководство го презема менаџирањето на општината, односно кога Коњановски е градоначалник, веќе имаме неколку инвеститори кои што веќе градат во таа и веќе купија парцели во таа зона, во Жабедин. Но она кое што работиме и кое што ќе биде навистина озбилен проект е една голема инвестиција со повеќе илјади работни места која што ќе биде донесена, но работиме на инвестиција која што идната влада на ВМРО-ДПМН ќе донесе и ќе има квалитетни работни места и добро платени работни места за да останат луѓето тука, да не ни се селат и да нема простор за ваков тип на политики екзибиционистички од страна на нова влада. Така што фокусот на идната влада на ВМРО-ДПМН ќе биде зголемување на економската активност, подобрување на стандардот на граѓаните и секако безкомпромисна борба со криминалот и корупцијата во државата. И она што е можеби најважно за сите нас, враќање на националното достоинство на граѓаните. Благодарам. Имате